Со започнувањето на грејната сезона почнаа да растат и PM10 честичките, кои деновиве во Тетово се постојано високи. Аерозагадувањето уште повеќе ќе расте во зимските месеци, предупредуваат екологистите. Истиот проблем како и секоја година, а локалните власти повторно се без никакви мерки и стратегија како барем да се ублажи состојбата, што е крајно несериозно, особено сега во време на пандемија, кога вирусот е најопасен за дишните патишта. Не е добро да се остават граѓаните во толкаво загадување во време на пандемија, пошто било какви болести со дишните патишта може да завршат на ковид. Затоа мислам дека треба властите, и локалните и централните, да се покажат одговорни и одлучни. И тетовци не очекуваат од властите некакви мерки. Сами ќе се пазат, оти надлежните, велат, не ги интересира. Треба да земат нешто, мерки. Треба, треба. Треба да земат, само тие знаат што треба да земат подобро. А дали нешто се прави? Тие сигурно знаат, а се прават дека не знаат. Тие локални власти овде не ги интересира. Овде е како да нема држава, разбираш? Овде праве секој што сака. Тетово изминативе години неколку пати се најде и на врвот на листата најзагадени градови во светот, но ниту ова не ги поттикна властите да најдат решение за проблемот. Она што константно го прават се сведува само на препораки.